Свещеномаченик Антих бил роден во Никомидија и од детството бил воспитан како вистински христијанин. Подвизувајки се ревносно, стекнал многу добродетели, поради што бил поставен за епископ на градот Никомидија. Во негово време, овој град се прославил со маченичката жртва на многу христијани, кои пострадале при гонењата на царевите Диоклицијан и Максимијан. Особено во градот Никомидија се пролејала христијанската крв со потоци. Една година, за празникот посветен на раѓањето на Христа Спасителот, биле изгорени во еден храм дури 20.000 маченици. Свети Антим, како вистински епископ и отец, ја охрабрувал својата патства во подвигот на мачеништвото за никој да не отпадне од страф од Бога. Едно негово писмо со зборови на утеха до христијаните кои биле затворени, било фатено и предадено на царот Максимијан. Царот испратил 20 војници да го најдат и да го доведат Антима при него. Побелениот и прозорлив старец им излегол во пресрет на војниците, ги вовел во домот и ги нагостил, па дури тогаш кажал дека тоа е Антим кого што тие всушност и го бараат. Во одушевени од добрината, војниците му предлагале на Антим да се сокрие, а дека тие ќе му кажат на царот дека не можеле да го најдат. Но Антим го одбил овој предлог. По патот кон градот, сите војници поверувале во Христа и биле крстени од страна на ревносниот епископ. Изведен пред царот, Антим бил долго и тешко мачен и најпосле бил исечен со секира. Го прославил Господа и се упокоил во својот возлюбен Бог во почетокот на четвртиот век. Света маченичка Василиса пострадала за Христа во Никомидија недолго по смртта на светиот епископ Анти. Многу ја мачеле, но таа му останала верна на Христа Господа. Бог ја зачувал неповредена кога ја фрлиле во оган и кога ја ставиле пред зверовите. Гледајќи го тоа чудо, незиниот мачител Александар се покајал и ја примил верата Христова. Молејќи му се на Бога и благодарејќи му за претрпените маки, оваа ревносна девојка го предала својот дух на Бога околу 309 година. Свети Јоаникиј, архиепископ и прв патриарх српски. Бил родом од Призрен и служел прво како секретар на кралот Душан. Постанал архиепископ во 1339 година, а во 1346 година бил воздигнат во свештениот чин на патриарх. Се упокоил на 3 септември 1349 година. Неговите мошти се наоѓаат во градот Пеќ. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници, и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.